Апелирам до пратениците на ВМРО-ДПМНЕ да бидат свесни за значењето на Законот за спречување на корупција, да се откажат од одредени барања кои што ги имаат, а кои што треба да придонесат за намалување на значењето, улогата и надлежностите на Државната комисија за спречување на корупција. Она што реално предизвикува проблем во нивните амандмани е барањето за бришење на условот за забрана за политизација на членовите, односно спречувањето одредени членови што биле политички активни во изминатиот период или биле донатори на политички партии да не бидат членови. Понатаму, барањето да се тргне надлежноста на комисијата да врши увид во сметките банкарски на функционерите, како и контролата врз финансирањето на политичките партии да не постои согласно нивните барања. Сметам дека тоа се барања кои што не може да бидат удоволени и ако бидат удоволени, тоа ќе значи носење на закон што нема да биде во согласност со препораките на Европската комисија, што опција е неприфатлива за нас. Како влада, од тие причини апелирам уште еднаш за да се забрза постапката, да се откажат од амандманите кои што сериозно ќе го загрозат квалитетот на законот и заедно да донесеме европски закон согласно стандардите и препораките од Европската комисија.